7 милиони евра издвои владата за обновување на опожарениот шумски фонд во државата. За сега не се знае по кој принцип ќе бидат поделени парите и колку од нив ќе бидат издвоени за санирање на катастрофалните последици од летните пожари во источниот регион. Сега верувам дека со овие средства кои што ги издвои владата, ќе биде санирано тоа, секако дека ќе треба повеќе години за да бидат санирани сите тие површини, односно да израснат сите тие дрвја. И во најголем дел од овие 7 милиони мислам дека ќе бидат за нови садници. Секако дека правото е дадено и на Македонски шуми, за да тие сега стопанисуваат со изгорената дрвна маса, која што е, за да го расчистат теренот. Иако сумата не е позната, општините веќе ги подготвуваат основните планови за пошумување. Заклучивме дека овие иглорисни дрвца кои се засадени се многу опасни во време на пожари, затоа сега донесовме одлука дека покрај тоа што ќе садиме листопадни дрва кои како липа, јасен и такви дрва кои навистина ќе допринесат и да го разубавиме тој дел на градот, односно ние веќе правиме да тој дел покрај заштитниот појас да го искористиме и како патеки за шетање на местното население. За потсетување, масивните пожари летово во регионот владеа на 5000 хектари површина и освен шумите, настрадаа и голем број куќи и викендици, за што во тек е постапка за обештетување.